Значи, денеска сме тука заедно со Коце Трајановски да најавиме нови проекти. Како што знаете, во минатото, секогаш кога сме излегле пред камерите и пред граѓаните, она што сме го ветиле, тоа сме го исполниле. Во Ѓорче Петров има многу кружни текови, благодарение на Коце можевме да видиме како се разубавува Ѓорче Петров и како се разубавува Скопје. Еве, ќе имаме уште еден нов проект, а тоа е нов кружен тек токму позади нас. Уште еден во Ѓорче Петров, значи четири нови кружни текови во овие изминати години. Но не само кружни текови. Планираме во програмата и тоа ќе го реализираме. Значи, целосна реконструкција и на главната улица Ѓорче Петров, тоа што остана, бидејќи едниот коловоз е веќе целосно саниран, и тоа е голема благодарност од Ѓорче Петровци до Коце, бидејќи тоа беше ветување и се исполни, но се продолжува се до Ѓорче 2 во наредната програма, што е многу важно, и ќе имаме целосна реконструкција на овој коловоз. Исто така, Лука Геров ни е ставена во програмата, целосна реконструкција, улицата Волковска, целосна реконструкција, но исто така е многу важно и продолжување на Борис Сарафов, односно на 4 јули, целосна реконструкција. Целта е да ги опфатиме сите градски улици таму каде што поминува автобус да бидат реконструирани. Голема благодарност на Коце, бидејќи заедно двајцата можеме да направиме многу. Ставивме и нови 100 улици во Ѓорче Петров, што заедно ќе ги работиме исто така со градот. Со делумна помош од градот, но ќе биде голем стимул за Ѓорче Петров. Во Ѓорче ќе има градежна експанзија. Ако Коце е градоначалник, ако Владо Мисајловски биде градоначалник, овде ќе има многу работа. Овде ќе има работа и работа. И тоа ние ви го ветуваме на вас, граѓаните, и така ќе продолжиме во иднина. Често пати даваме изјави, но тоа што ќе го кажеме, остануваме после тоа. Ви благодарам.